Spasi Gospode, ljudi tvoja i blagoslovi dostojanje tvoje. Pobjeđi sjem pravoslavnim hristijanom našim, nas oprotivnija daruje tvoje sukrinje i Hristom tvoje žitestvo. Spasi Gospode, ljudi tvoja i blagoslovi dostojanje tvoje. Принеси ми сил драво Твоя, ми Тебе славу славим се, обозначалният ми муцер, пресветни ми благи, ми чутворящат Твоя Духа, ние пришли по Ламе. Во славу и чест, пресвявам се Христе, Божи наше мина, така го говори. Подаш Христе, Божи наше святи Артенија Михаил, всек дани пришли по Ламе. Святи мученице, же добре страдалчество ваше и венчавше ся, молите сяко Господу,
помилувати ся душам нашим, і сає ликой дєва імне в очрев'є, і роди сина Еммануила, Бога же чоловіка, востоким я йому, Його же величаю, ще дєво плажає. Христос послан за нас, Бах не вирече не капите, Христос послан за нас, не капите. За година дома ти кто ся ува? Динко, професор. Ама видите, има, то е исто беше главен, така? Да, от главен аз. И не, ни у кой ся яви, професор, ви ся явите. Ти го вземате ово, ви ти го вземате други, пак, што се иде нека ви пите. Айде да го прекрашим всекова. Е, со среќа нека биде. Сега ќе му дајте извини, значи не се за да вие што бите домаќа. Вие едно дел ќе ќе добиете. Ова е за нас? Тоа е за вас, да. Вие ќе си поделите едно дел ќе на луѓето. Тоа е не за вас, а ова е со среќа ќе видите за година. Добро. Добро. Подели го на канарцата. Ние ще молим се за здраве и спасение, така ги спомни Господ Бог и Свято Царство и минете за здраве и завишим се. Гордана. Која е таа вода? Таа беше, не е таа кейсурите, а ова ти беше кейсурите за тоа. Да, да. Во славу и чест просявам се Христе Божи наш свети, а тој ќе ми ќе приноси и свој драго твоем. Тебе славу и сега да ја пристегуваме. Вино тоа, да? Ова ваше? Воде ќе ја да присте Божи наш свети, а тој ќе ми ќе сега да ја пристегуваме. Святи мученице, же добре страдачествовавше, и венчавше ся, молите ся, ко Господу, помилувати ся душам нашим, и сає ликой дева імне в очрев'є, і роди сина Еммануила, Бога же чоловіка, востоким я йому, Його же величаю, ще дєво блажає. Христос после на звати вручені кабіди. Бо за година кай дійде тут другі за дороги грає. Ето сейте не кабіда. А я свен стан от тебе. Ти похвалі ці стан. Вие вака двете дјачиња дам ги ти нив, тоа ти е стебе, а ова се што ти го видел за знаеш што ти вие ќе си поделите едно тука на тоа. Кажи што ќе се тоа за вас, што се знам се Христе Боже на светиот архангел Михаил, што не се касае за тоа. Се дај ми што вам. Стои. Борче. Маре. Георги, Вера, Анета, Майка, Ленка, Петра, Зико, Боча, Иван, Миша, Кристина, Зоре, Леска, Елена, Константин, Семјана, Божи, Нада, Аце, Златко, Донче, Венка, Певче, Александра, Дина, Димче, Крсте, Ань. Хайде ви велико име, Света Тројца, Преска, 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 Преска,
zašto se napadi ovako? Ja? A? Ti si ovo... Ti si dete pili, ja ću sedi. Ajde, sedi. Sedi. Druga godina, ti ga vidiš? Ja ti vidim. Zašto? Tako da dojdite. Ova gospođata ti je. Ne, a ti ko je? Profesor Kuskis. Zašto se nam se napadi ti kuda bilo? Imam želba stan da dobijam. Gospod da mi pomoži, duh da mi daje tako, da izmoljam da mi daje ten stan. Kuća, kuća imam planska, vo naselba Bukovski Livadi. Ali sakam... Во градот имам. Професори сум, одам од Собајле, од поручек на школо. За еден час, за два часа, не можам во приградска населба така. Доцна. А има народни имоти станови, што ја дава под закуп. Имам 10.000 денари. Можам да подмирам кирија. Е, Госпо Арангел да ми поможи. Имам поднесено барање, да добијам еден стан. И да се женам после. Снимаш? Еве ми е деверица ќе ми биде ова на свадба. Така нека биде. Кој ќе се женам. Мажот му од крвта ми е мора девер да ми биде. Така нека биде. Така. Се живееме. Кога ќе се жениш? Така овде се обичаите, работите. Девер се клава од крвта да е некој. Може невестата да не е арна. Да праша деверо, има полно право. Од кој беше, шо беше? Не сакаме непоштени работи после во брако. Деверо ќе знае се. А шо викаш, ќе ти помоли или Арангел? Веруваш? Господ има секаква моќ. За се Господ способен. Ние сме немоќни и неспособни. Господ има сила и моќ. За... До сега ми поможи. За кога ја планира свадбата? Тоа е тајна. А, дојде. Прво стано, после свадба. Поважен ти е станот? Станот ми е најважен. Зоре, можеш да не...
Dar Panovski, mi-e din Catina Cemaț, sunt scopieleț, работам во горење сервис електроника, тоа е дел од сервисот по ранешно на горење, директор сум тука на овој сервис, се занимавам со поправка на сите видови апарати во домакинство, дали се тоа од програмата на горење или се апарати од некои други светски фирми, без разлика. Поправаме фрижидери, машини за перење, шпорети, машини за перење, садови и така натаму, како и други електрични апарати кои се употребуваат во секојдневието. А исто така работиме угостителска опрема, поправаме разни печињари, големи индустријски шпорети, големи машини за перење. Секојденеска се слави во градот. Кажи, која е традицијата? Западник. No. Тоа треба да кажем? Да. Ваха ќе ви кажеме како тоа се случи. Тоа се случи 1992 година, кога јас отидов на Бунјаково пазарчето да купам некои работи за дома. И тогаш на гужба пред празникот, тоа беше недека, ми се чини, не ми се чини, но точно беше 5 јануари 1992 година. И одејќи така на пазар, застанав, купив јаболка, се сеќам како сега 2 кило јаболка, 50 денари ги платев. И после тоа, одејќи понатака во пазарот да докупам и други работи кои ми треба, една стара бабичка се шеташе пред мене, она лево, ја десно, мене ми се брзаше, она лево, ја десно и така, и јас приметив дека сака да купи нешто, ама нема доволно парички во новчаника, сакаше да купи бандикови гранчиња. И поново си замена, јас се запрев и викам, зашто бабичка не си купите викам бандикова гранчиња, утре викам ја. Утре, други ден е Божик, викам, тоа е, викам, наш православен символ, ќе го украсите трпезата, куќата и така. А бе синко, викам, немам доволно парички, и така, ја и поклонив две гранчиња, и тоа е видел дека тој што го продаваше тоа бандик, тоа гранче, тој ми го наплати колку тие 2 кило јаболки, што беда. Јас му реков, нема смисла ова што го правите, бидејќи 2 кило јаболка коштат 50 денара, тие јаболка треба да се кројат, треба да се прскаат, треба да се берат, да се носат на пазар и така натаму, а вие ова само го берете тук од плен. И зашто е тоа толку скапо? И така. Прокоментира малце што прокоментира и јас излегувајќи малце така, малце да не речам нервозен и дојдов на идејата така да им го расипиме бизнисот на тие што продават по пазарите и решивме да со 20 другари да береме во планија наредната година бадник и да овај, го даваме пред пазар без пари. И тоа што се случи? Таа 90-та година бргу стаса, јасно е моите двајца, едни од друга, Борче Петушевски и Киле Пановски брат ми, дадовме аманет дека до година ќе го правиме тоа пред пазарот Бунјаковац и нормално бевме набравме на водно горе
Badnikovo izgrađenje i se javim večerta na Dimitar Kostovski Cigo od Radio Televizije Skoplje i kad ime objavi vo, na televiziji deka utre besplatno će dave Badnikovo izgrađenje na Bunjakovac, vode Brmalo, na Pazarac Bunjakovac. Meni to ime malce ovaj, ni udri tuka što vi kame vije Skopjani na Kajla. Он каже дека навистина соопшти дека утре Ацо Мац, Борче Петушевски и братот на Ацо Мац, Кире Паровски, ќе бидат бесплатно Бадникови граѓани, ама рече дека ќе давате топла ракија, бидејќи времето беше многу ладно. И одеднаш кога добив реакција и од Борче и од Кире, викаме каква топла ракија, ни дека не спомнаме. Викам Диме, викам ни удри сега Кајла, викам и сега готово завршава песмата, викам. Ништо викам, ја имам дома викам 15-16 кг ракија, ќе ставиме малце водиче, ќе ја разглажиме, ќе ја скуваме, у термосе ќе ја донесеме викам пред пазар. И така направивме. Меѓутоа во еден момент дојде жабарот од угостител има кафанче позади кеот. Односно позади ЦК денешна влада на Република Македонија и ми вика, мац, знаеш што, може ли ја да се вклучам во оваа акција? Како ја се вклучи? А веќе на мутухен ќе земам плиска боца, ќе земам решо едно и тука ќе вариме ракија на пазар, вика. И добро, ми е пошто, не пошто не па никој да го давам без пари. А 90-та година тоа беше малце година која беше една на вистина општа сиромаштија владееше, тоа што нова транзиција, ние се двоето од поранешна Југославија. И никој не веруваше дека нешто џабе се дава. Луѓето не веруваа едноставно. И во еден момент дојде репортажот од кола на Радио Скопје и искаче да новинар со микрофони дојде кај мене и ми вика: „Ве молам, што е ова, вика, што правите, вика, мене даваме топла ракија и Бадникови граѓани бесплатно. Шо партија, вика, ова е, која асоциација, ма каква партија, каква асоциација? Ние сме друга, вика, тука Скопјани, да им го зезнеме бизнисот, вика, но овие, вика, да, овде кај джаве. Меѓутоа набрзо го потрошивме тој Бадник. Па моите сервисери ги пушти да го откупат Бадникот од тие продавачите на пазар, за да можеме ние мама да го даваме джаве. И така, и тогаш дадов ја една изјава за Радио Скопје која директно во етер одеше и реков: „Оваа година гледате, имаме Бадникови гранчиња, една приколица мала и топла ракија донесовме во термос флаши, али еве јас обеќавам дека наредните години на исто место ќе направиме на традиција и уместо термос флаши топла ракија ќе казани мадина и уместо една мала приколица и на багажни да носиме Бадникови граќиња, шлепер ќе ставиме тука пред пазар.“ И така. После тоа ставиме во контакт кој видов дека веќе направиме нешто, сакаме да направиме нешто поголемо, формиравме еден одбор за традиционална прослава на Бадник од 15 членови, исто Скопјани тука, наши другари, пријатели, кои има желба тоа све да го овој, направат. И почнеме да работиме. И нормално после тоа имаме проблеми со локацијата. Локацијата не одговараше да собереме многу народ. Така да и во времето покојниот градоначалник што почина Николовски рече дека дајме тај во видете пред црква прекрасен, имате таму амбиент, простор, све. Па ајде отидовме ке владиката покојни господин Михаил да ни даде благослов да сето тоа го правиме пред црква. И ете сега го правиме, јас сакам да ги напоменам сите членови на одборот тука по име и презиме кој се. Значи реков Пановски Александар Мац, јас што ја зачнав таа работа и одма после тоа еден мој добар пријател Борче Петушевски, постар од мене неколку години, го назначиме да биде председател на тој одбор. Горица Лакинска ја ставивме да биде секретарка. Марко Илковски, новинарот на Радио Скопје, исто така член, Мојсовски Мојсо, Илија Димитровски Жанте, Киро Пановски брат ми, Благоја Анчевски Дечко, Вера Николовски, Славе Анастасов, Илија Сатов Жанте, Иванчо Стефковски Иве. Ете, тие се тие кои денеска овај, учествуваме, која правиме оваа голема манифестација. Меѓутоа, секоја година погледувавме нешто ново. Почнавме први со топла ракија и со Бадникови граѓања пред црква и сега, после 9 години, вака некако ќе се опиват работите на... Ало? Ало? Да, повелете? На телефон, извалте. Име, да, само биди кратък, тука имаме една странка. Готова е? Да. Аха, добро. Добро.
Окей, ќе дојдеш, нема да дојдеш ке мене. Добро, договорено, работата важно се исполни, благодарам. Добро е, пријатно, така треба, ајде, здраво. Еве сега се јави еден член на одборот, ми кажа дека со студентскиот дом го завршиле активностите околу варањето ракијата која треба да се одбива на 6 сабајлето рано, бидејќи да се свари 400 кило ракија, топла не е едноставна работа, треба време и услови за таа работа. Значи, реков, овај, пред платото на соборниот храм, во 9 часот сабајле ќе се донеси целокупната топла ракија, сварена во специјални термоси да биде топла. Потоа бадниковите гранчиња ќе се стават на едно место заедно со ракијата. Исто така, нашиот член на одборот, Славе Анастасов, кој е собственик на златен клас подлета, он носи многу нафора, разни си мичиња, гевречиња и така натака. И сето тоа свештени лица, по обичај 4-5 свештени лица, попови тоа ќе го благословат. И после тоа ќе почне тоа да се дели на граѓаните кои ќе доаѓаат пред храмот да го прославиме тој наш традиционален празник, православен бадник. Е, тук имаме една многу добра културно забавна програма, која оваа манифестација ние сепак сакавме да ја направиме во една културна манифестација, да ги избегаме сите оние пагански обичаи кои не доликуваат да бидат во нашето секојдневие. Затоа ја ќе ви ја прочитам оваа програма, како ќе се одбива целата таа работа. Пред да ја прочитам програмата, одма ќе ви кажам дека две клучни личности се на таа прослава. После 9 години решивме да направиме секоја година, имаме бадникар кум. Тој е централната личност на целата манифестација. Фактички имаме еден преоден пехар, на кој пехар се испишани сите бадникари кумови до сега. И оваа година, за наше задоволство, е нашиот сограѓанин Трифон Костовски, овој кој навистина нема потреба посебно да го представувам, затоа што знаеме колку напредел за градот. И он ќе биде кум на оваа манифестација. Значи, не дека околу, има тука точно после ќе назначам кога ќе се случи тоа предавање на пехарот, која стави од кум што беше од ланска година, ќе треба да го тоа донесе пред храмот, пред цркви, да се направи тоа привопредаја, тоа накрадно ќе го кажам. Него таа е една централна личност, која е прва, значи најважна, а понеја доведе здрави чарак. Тој што ќе каже, ете, ајде, нека даде Господ среќа, здравје, радост, берикет, мир да имаме и така натаму, таа здравица што треба да одржи. Оваа година е господинот познат наш спортски новинар, коментатор Ивко Пановски. Значи, рекоме дека сабале во 9 часот ќе се осветат бадниковите грачиња. Во 9:15 бадниковата химна и подигање на бадниковото знаме. Бидејќи ланска година, композиторот Димитар Масески напиша една песна специјална за нас, за бадничарите, таа е, викаме, наша бадникарска химна, која текстот го напиша Драги Михајловски, а во изпетба на Силви Бен. Е, се оваа година направихме наше бадниково знаме, имаме символ поред гранчињата кои ни го дава тој символ, имаме и бадниково знаме на бела основа со бадниково гранче, тоа ќе биде наше бадниково знаме, кое во 9:15 часот за прв пат ќе биде подигнато на јарбол пред храмот Свети Климент Охридски. Во 9:30 праќаме, како секоја година, делегација во домо за стари лица во Злокуќани. Таму идат наши членови, тројца членови од одборот и носат на тие стари луѓе таму по неколку гранчиња, бадник осветени од свештените лица пред храмот и топла ракија и да им пожелат многу здравје, среќа и така натаму. Потоа имаме овај две кутии ќе има, овие што се исто како за гласање, кои ќе собираме хуманитарна помош. Тоа е акција за домот во Демир Капија за тие таму несрекни дечиња што се наоѓаат. По 9:40 додумување благодарници. Ланска година ни помогна многу луѓе да го реализираме тоа. Тука беа тие што го правеа, бидејќи имаме Пајтон, али со Пајтон доаѓа стариот, па му го предава пекарот на новиот бадничар, кој со Пајтон се заминува. Значи, Пајтонот што го направивме, па трескани правеше, тата пасираше Пајтонот, па некоја фарбарска организација тоа го имаше фарбано. Оваа година направивме Бина, па секоја година разум метници взимаат учество тука. Пеат исто така
имаме благодарници да им доделиме, наша благодарница имаме направено, која благодарница, ја молим да ја покажам како таа, како таа изгледа, благодарница е, ова е, се напишани со стиговите, со стиховите на Гана Тодоровски, кога вика горе Скопје, наша убавина и тежина, љубов и напор, па долу пишува за љубовта спрема својот град, за поддршката и помошта во негувањето на традициите и обичаите и заедничко другарување. На Баници доделува благодарница на ресторанот Камен Чамо и така натаму, тоа е првиот бадничар кој ни беше 1965 година, ти тогаш почнаме тоа. Овај, значи, рековме дека... Да? Добро утро. Марко, ти си? Ева, овдека имам еден новинар одека, односно од музеот на Република Македонија. Секоја година правиме некоја на нашата таа природба да ја наречам културна манифестација, правиме некои разговори со гулабари, со фантаджи, со рибари, скопски и така натаму, и секојаш ќе падне по нека шега, нека мала лага кој фата повеќе риба и така натаму. Оваа година планираме тоа да го направиме со двајца моторџи, тоа е Боро Раде Мадич и Љупчо, не Вагнаров, не него, и Мирче. Тоа се двајца моторџи кои има еден спој помеѓу тие постарите моторџи што беа порано и овој сега што работи со помладиве, така да и тука со нив ќе направиме еден краток разговор. Во 10.15 имаме место одредено за мала поезија, песната на Скопје, кои одредени артисти ќе ја изрецитираат. Во 10.30 промоција на книгата «Звездите на Скопје» од Османли и во изведба на некои артисти, тоа малце ќе го означат тој дел од нашата програма. Во 10.45 најстариот фудбалер во Република Македонија, Васил Дилев Дитлјак, ќе се качи на бина со своите 84 години и ќе каже како некогаш бил фудбалот во нашиот град, како било во нашата република и така натаму. Тоа е еден од најстарите живи фудбалери кои се уште е во добра кондиција и може тоа да го стори на тој ден. Во 11 часот Бадникова здравица на 2001 година ќе одржи Ивко Панковски. Тоа малце ќе почне со еден како фудбалски пренос, драги слушатели, на Плетон, на Плетон за сега 5.000 гледачи имам там, и после ќе го представиме, не треба да го представите, Ивко Панковски, така натаму, така некако сме тоа замислиле. Во 11.10 представување на новиот бадникар Трифон Костовски. Тука ќе го представиме нашиот господин Трифон Костовски, новиот бадникар, и во 11.20 настапуваат Хикирику, Карадак ќе пишува нешто за тој чин, за бадник, и така тоа ќе биде на сцена изведено. Во 11.30 порак од градоначалникот на град Скопје Ристо Пенов. Секоја година градоначалникот доваѓа. До сега три градоначалници со се Пенов биле на изимале учество на нашата манифестација. И секоја година го прашуваме. Вие ни обеќавте ланска година ќе направите господине Ристо Пенов тоа, тоа, тоа и тоа. Е сега направите тоа и тоа, тоа на вистина, е сега што ќе направите наредна година и така натаму и он ќе каже. Во 11.40 дочекна поглаварот на Македонската православна црква господин господин Стефан. Он ќе дојде на бината, ќе го поздрави народот кој ќе биде собран тука околу во непретплатото и во 11.45 заеднички дочек на стариот бандикар Маријан Миновски. Во тој момент Маријан Миновски во Пајтон со два коња напред и два коња позади доаѓа пред соборниот храм. Таму го носи пекарот, на кој се испишани сите бадникари, ги поздравува сите присатни тука, и во 11.50 благослов од господин Стефан за бадникарите, кога во тој момент ќе го поканиме да дојде и новиот бадникар, и тогаш се врши таа предаја на пекарот во 11.50. Ало? Да? За многу години, да сме здрави и живи. Така е. Изволите. Добро. Плача во која има парича, де канари,
вечерта е батник и тоа е наш православен обичај. Господин Стефан ја благословува погачата, ја крши на два дела, еден дел добива господин Трифон, еден ден добива господин Маријан Миновски, стариот батникар. И паричката е во еден од нив двајца, значи со една среќа од нив двајца ќе следиме наредната 2001 година. И во тој момент му го предава пехарот, го зема пехарот од стариот бадникар и му го предава на новиот бадникар. И потоа во 12 часот испраќање на новиот бадникар Трифон Костовски со пајтонот. Тука онда имаме музика, оро, ќе се развие и ќе го испратиме новиот бадникар во неговиот дом со пајтонот. У 12.15 сообщение на резултатите од собирната акција што собираме доброволен прилог за децата во Девиркапија. Во 12.25 спуштање на бадниковото знаме и во 12.30 одјава довидување до бадник 2002 година. То некако сме го замислили да го реализираме оваа година за овој наш ден, што секоја година го правиме. Се, ја би сега тука нешто малце да додадам во врска со целата оваа активност. Би рекол дека навистина имаме многу работа, имаме разни проблеми. Пред години имаме проблем со бината, ќе дојде бината, нема да дојде бината, ќе ја постават, нема да ја постават, имаш одредени нервози. Сега решивме сами си направиме своја бина. Така да тој проблем го решивме. Пајтонот го направивме. Многу други работи направивме, многу симпатизери, сите од поградот ми се одушевуваат ова што го направивме. Меѓутоа не бевме свесни дека ќе направиме една крупна работа. Работа за која ќе се гордееме сите ние. Ние во Македонија имаме разни обичаи. Меѓутоа имаме и традиции, али немаме многу традиции. А што е најтешко, не знаеме да ги цениме, нити да ги одржаваме тие наши традиции. Ние традицијата е створена. Еве, јас заедно со Борче Петрушевски, со брат ми Кири Пановски, направивме на традиција во градот, сигурно не можеме да го направиме ние сами, ако не ни помагаат сите овие наши членови, симпатизери, кои тоа заедничко го работиме секоја година. Меѓутоа, ние сега имаме голема обврска. Обврска е страшно голема, да ова не го прекинеме. Затоа што лесно се ствара традиција, ама да тешко се одгледува, се надградува и треба вечно да биде таа традиција присутна. И затоа ние уште сега имаме некоја стратегија, вклучивме, направивме млади батничари, тоа се наши млади деца со помлади години кои не следат и гледаат како ние тоа се го спремаме, го организираме. За еден ден да они веќе си ја преземат таа работа, оти не е нормално како што они растат и али ние си стареме, постарите, еден ден ќе мора и да се повлечеме. Е затоа почнавме со здравичар и со бадникар, со обични граѓани, со Чичко Жмара, со ете така со Коле Георгиевски, со Чама, со Кристијан, тоа беа наши секојдневни жители на градот. Сега веќе нешто друго, сега бадникар нормално треба да биде чест да го добие некој тоа звање или таа титула да не речам. И затоа сега настојаваме да бираме видни личности. Само ќе напосочам дека на назад години бадникар беше Фуфо Лјупчо Николовски, собственикот на пицериите во градот Фуфо. Онда беше Славе Георгиевски, генералниот директор на Технометал Варда. Па беше Маријан Николовски, Миновски, пардон, собственикот на Сумит Моторс и Мида. Па е во оваа година Трифон Костовски, за кој нема потреба да коментираме која е таа личност, колку помага и се уште ќе помага за брат Скопје и Република. Значи, избирајќи ги тие личности, после здравичарите, ланска година беше Гане Тодоровски академикот, пред него беше здравичар, Ацо Снагата, глумецот. Па после тоа беше Гешовица Нада, исто така здравичар беше пред Гане Тодоровски. Сакам да кажам, ставаме видни личности, луѓе кои се домакени, ценети во градот, кои не се многу изполитизирани, извикани. И тоа ни дава надеж дека сите тие
што биле бадникари и здравичари, автоматски се и почесни членови на одборот на бадникот. Па така со такви кадри ми се чини дека ќе немаме проблеми финансиски или било какви да го реализираме ова во наредните години. Добро, а што ве натера, освен ова бабичка што кажете на почеток, што ве натера друго за да преземете ова акција, да кажем? Да ви кажем наотворено, ако нешто речам посебно, верувајте ми, ќе излажам. А бидејќи тоа не сакам да го правам, едноставно, тоа продавањето бантикови гранчиња пред пазарот ни стана некако многу валкано. Читајќи малце после тоа за обичаите и правилата во нашето православие, видов дека бандниковото гранче не се купува од пазарот секого. Бандниковото гранче треба да биде осветено, за да се донесе дома. Тоа ние не го знае. Ама кога видовме, кога се распрашавме, навистина решивме да го направиме тоа. И да ви кажам наотворено, имаме желба, ние сме другари кои се дружиме многу, таква генерација, таа послератна генерација. Сакаме да бидеме заедно, сакаме да славиме слави, да одиме заедно во времето на 2 мај, на излети, нови години, што ја дам таму и така натаму. Бидејќи, сакаме да се дружиме, сакаме да имаме пријатели околу нас, зари има поубаво од нешто да собереш 5000 души пред храмот, Свети Климент Охридски, и да поделиш една топла ракија во така голема количина, и да запееш песна, да се провеселиш и да се видиш што луѓе, еве ви гарантирам, дојдете да видите, има човек по градот, не сме го видели со години. Мене ми се случи ланска година, еден, ја учев 8 деление, односно 4 деление, завршим во Свети Сава. Тоа не е дека кешто е снега, југо дрво, тоа школа доваѓа со 4 училници. Јас дојде еден ми вика, здраво мац, здраво, рекам ја, ја бев ангажиран по бршок по таја прослава, тршам, лево десно. Тоа се случи на денот, на 6 јануари 2000 година. И ми вика, знаеш ли кој сум ја? Викам, не знам кој сум, а ја бев у гужба една голема. Абе, јас сум твојот другар, кој заедно седеме во клупа. Како може да не се видиме во градот толку многу, дај да не речам 50 години. И се видовме на тој ден. Така да, тоа ми е посебно драго. Драго ми е што на тој ден доваѓаат и многу добра клиентела се ги имаме, знаете. Доваѓаат разни академски граѓани, обични граѓани, занетли, професори, доктори, инженери, академски образовани луѓе. Од сите, што се вика, насоки. И тоа ни дава желба и елан да и понатаму да не го прекинуваме ова, ни го достане на трајна традиција. Добра, ова што реков се дека, знаете, нашиот народ не има доволно традиција, сметате дека со ова е вие создавате традиција или ја продолжувате нешто? Видите, да ви кажам... Зашто сметате дека нема доволно традиција? Видите, предмалку реков дека, ете, нашиот народ нема доволно традиција. Ние имаме традиција, меѓутоа ќе ви кажам, ја како ги гледам работите, ние, например, која е таа традиција која имаме? Еве, традиција е да кажеме, еве да го земе нашето сирен, традиција, традиционално. Ајварот е традиција. Традиција е Охридската пастранка, може би традиција е Шарпалинецот. Галичката свадба е традиција. Ама ми на сето тоа не знаеме посебен белег да му дадеме. Не знаеме тоа да го надградиме, да го тоа чуваме, да го негуваме. Традиција е нашиот фолклор. Традиција се нашите песни. Традицијата, можам да речам дека традицијата е и миролюбивоста на овие луѓе што живеат под ова поднаби. Имаме многу традиција, не викам дека немаме традиција. Меѓутоа, имаме традиција во архитектурата, имаме разни традиции. Меѓутоа, ние мораме таа традиција да чуваме, да негуваме. Па како искочил карневалот во Рио, што знам таму, или, например, Октоберфестот во Минхен. Исто вака на некој начин почнало, па сега се прераснале во огромни традиционални средби, што тоа е од светски ранг, се има димензија. Значи, знаат тоа да го направат луѓето. Затоа викам ја, ние створивме на традиција одека. Порано, исто така се славел бадник. Али тоа се славело не во ваква форма, никогаш, ја ќе ви кажем на работа. Слободно можам да кажам дека ние направиме една традиција. Ние направиме најголемиот собир во градов да биде под ветро небо. Нема никдека ниједна културна манифестација која се одбива на ваков начин. Под ветро немо 5, 6, 7, 8 милиони души да дојдат и све тоа да биде бесплатно.
Сето тоа да биде бесплатно, дадено, од срце дадено, да биде пославено, опеано, провеселено. И тоа е навистина голема работа. А што сега да манифестирате со оваа акција? Што сега да кажете практично? Видите, со оваа акција сакаме да кажеме дека прво да ги почитуваме нашите обичаи. Сакаме да кажеме дека да се дружиме. Со оваа акција сакаме да кажеме да му дадеме значај на тоа православно Батниково гранче кој има посебно место има во православието како дрво. Посебно значење има. Сакаме да донесеме многу луѓе пред еден храм. Затоа што тука можат многу луѓе да се сретнат, да си простат ако нешто меѓусебе си сгрешиле и така надаму. Да се видат, да се поздрават. Од делот тие луѓе ќе влезат и во црква, ќе запалат на свеќа за умрените, па ќе запалат и за живите, ќе си се помолат и така. Едноставно сакаме да се дружиме проследено со многу желби. Желби за да остане ова традиционално, да ги задржиме нашите обичаи православни. Желба да бидеме весели, да се видиме со пријателите и така. А како ги бирате, речеме, Батникарот и овој Здравникарот, како беше? Избор на Батникарот... Како паѓа изборот? Дали тоа одборот го ги предложува или? Видите, одма ќе ви кажам сега. Избор на Батникарот. Прво името Батникар. Ние стварно ни помогна тоа да го име ни го даде не можам само малце да се сепоја, нали? Се разбира, прилично многу ја познава, ги познава обичаите и го замоливме како да го наречеме таа централна личност. Он вика, па зашто не го наречете Батникар? Самото име му дава. Се бидејќи ние сме Батникари од одборот, па затоа и тоа е како кум во другите прилики, тоа има разни кумови за водници, така натаму на луѓето тоа исто така го знаете, го прават. Ние рековме Батникар кум да се вика и така го надачеме. Изборната таа личност навистина е неедноставна. Ние тука однапред, еве сега веќе работиме за избор на Батникар 2002 година. Ушто сега ние ќе земеме во обзир неколку личности и ќе ги проанализираме сите, ќе се распрашаме за сите кое што е како и така натаму и после тоа ќе одлучиме со кого да му предложиме да биде Батникар. Што е интересантно, кого сме го фиксирале како прв кандидат до сега, никој не одбил. И сите викаа дека тоа ми е чест да бидам Батникар кум за оваа манифестација која правиме, традиција која створивме до сега. Исто така и за Здравичар. Здравичар мора да биде човек кој е познат во градот, мора да биде домаќин, мора да биде човек кој значил нешто, дал нешто за градот. Ние почнеме со ви кажав пред малце со така многу со обичните луѓе почнеме. Сега самата ситуација налага да мора тие личности да бидат и оваа година го надашли Ивко Панговски, кој е вистина човек, легенда, коментатор спортски кој дал многу хроничари, пишува исто така за збиднувањето на спортот во Република Македонија и во Скопје. Да. А добро, сметавте дека веќе ова обичаите за Батник се почнуваат да се напуштаат, да се губат, дека не се знае многу за нив, па затоа тоа вака ве потикна или ова или сметавте дека е доволно само овој поводот за видите, за деление на граничиња бесплатно. Видите, ние морам да признам дека Батник не беше толку многу да не речам. Тоа сигурно е православен празник, Батник е многу битен ден. И знаете дека на Батник од увек се слават, поготово вечерта на Батник. Затоа ние тоа го правиме самајле во 9 часот почнува, затоа што после тоа вечерта во Батник, значи вечерта на 6 јануари, еден ден пред Божик. Да. Тука нормално вика стај кај да си, пред Божик и зад Божик, вика дома треба да бидеш. Па према тоа е семеен празник, што се собира тука
целата фамилија се собира тука, се крши тоа лепче со парчи и така, ајде во кој ќе биде среќата. Овој за наредната година со късмет да ја проживееме и така натаму. Се славил Баднек, меѓутоа ние сакаме на тој обичај да му даеме уште поголема димензија. Да му даеме голема димензија. Толку луѓе за Баднек не дошле во црква да го земат тоа Бадниково гранче и многу луѓе после тоа повеќе научиме за Баднек. Баднек што е и така натаму. Во секој случај сакавме сигурно тој празник да има своје значење уште поголемо него што го има. И одма ќе ви кажам да после тоа од многу градови во Република Македонија ни се јавуваат од внатрешното, како го правите тоа, како тоа изгледа, зошто е тоа вака, зошто е тоа така и така натаму. И ние со задоволство им помагаме и едно време имаше и една идеја да направиме едно здружение на бадникари во рамките на целата република. Ме разбирате, такви има и во што знам во Битола, во Охрид и во други места. Во градот и да направиме едно цело здружение кое на тој ден навистина ќе го празнуваме тој симбол. Јас ќе ви кажам, ние направивме еден наш меморандум. Го можете да го видите како тој меморандум изгледа. Ева, тука се симболот нашиот тука даден од на Бадниковото гранче. Сите има една друга работа многу интересантна. Нема излегување од како ќе ме доброт надвор. Добро во. Не може да спречи ниту. Само смрт може да го спречи тоа. Така сме се договориле. Тука не може ни еден член од одборот не може сам да си даде оставка. Имаше ете така некои такви мали некои размислувања, али одма го спречивме и сите си го знаат сега. Само може смрт да ги спречи. Не може он да излага и да влага. А зашто така решите? Така решивме бидејќи се заколнавме дека оваа традиција ќе треба да сме живи. И не може ние сега да излагаме да влагаме во тој двор внатре. Мораме да го почитуваме тоа. Ако сме дали аманет, ако сме заколнале, онда мора да се извршиме работата. Нема друго мрдање. Тоа е. А вие зашто се вклучите во сето оваа работа? Затоа што ми се допадна прво луѓето, што ја почна идејата. И затоа што уште тогаш помислив дека се тоа може да се направи навистина нешто убаво за градот, за луѓето во градот, нешто што му недостасува на овој народ во града, овие граѓани, кои што се разединети по земјотресот, живееле заедно, некој мало овде во градот, а сега едниот е во Ѓурше Петров, другиот во Драчев, третиот во Сингили, четвртиот не знам каде. И затоа што рекоме дека ако ги собереме луѓето, и ќе се видат, и ќе се развеселат. А што е најважно, тие традиции што биле порано, да бидејќи беа прекинати, да продолжат. Е се, нормално дека ние не можеме да ги вратиме тие што биле порано, меѓутоа правиме нешто, она што е исконското во христијанството, да не биде ништо паганско, меѓутоа да биде христијанско, со нешто што е ново сега, во оваа ситуација што може да го надополнува. И тоа го правиме секоја година. Се по нешто ново правиме. Ние си направиме химна минатата година. Не знам, чувте. А тоа, што подразбирате по тоа паганско, да кажем? Што? Е, пајме, например, има некои палат огнови. Има некои со факели трчаат. Кој знае што други работи што ги прават? Ке се поднапија тоа рибата по огновите рано таму? Не, наше. Се знае наше што, кога дојдеш за Бадник, прво символ ти е гранката. Дава, како символ на цврстина, на здравје, на издржливост, на долговечност и така. Меѓутоа е во традиција и таа топла ракија. Секаде во зимно време поготово, во селата, особено. Кога ќе поедеш, од селбаните послужуваат со топла ракија, не прават да, друга. Е сега, нафората е наше додаток на сето тоа, бидејќи имаме член во одборот, собственик на Златен клас, и тоа еднодушно че од мене имате мали округли лепчиња и мали кипличка. И тие не ги викаме ни кипни, ни ги викаме нафора. Затоа што зборот од тоа и на традицијата, и на празникот, и на денот, такви лепчиња, мајка ми, например, и баба ми покојна, и сите што биле со мене, не селе такви лепчиња, гугалици ги викаа кај нас во Битоше. И истите тие сега ги прави некој друг, меѓутоа многу, многу повеќе за многу народа ги земе. И кој ќе видите таа една комбинација, ви имаме мене што ги имам и дома, меѓутоа ги имаме и овде, во големи количини, за тие луѓе шо ќе. Така да,
ги имаме секогаш свештениците. Никогаш не почнуваме без засветување на бандикот. И на се што имаме наредено таму. Откако тоа ќе заврши таа процесија, тогаш ние почнуваме да делиме. От тогаш почнува таа наша организирана прослава. А кој го дели се на тоа? Одборот или? Одборот, членови на одборот, симпатизери и подмладокот. Ти ние имаме и подмладокот. Да, чувте. Е са Марк Лунковски е личността кој ја води целата културна манифестација, приятната, да не да кажем, таа програма цела. Заедно со Мојсо Мојсовски, Благоче Груевски пејачот и он, значи Марк Лунковски, ја припремаат таа работа. Режија прават како се тоа сценарио ствари, како тоа све ќе изгледа. Кој ви прифатил? Телевизијите. Телевизијските куќи. Да. Зашто сме на дека тоа битно? Затоа што и нив им е атрактивно, затоа што прават изваредни прилози. Затоа што прават нешто што народ сака да гледа. А не сте што им наметнува да речем се е политика. Отвори разговор, отвори дебата во студио. Преноси седници и така натаму. Има нешто баш во тие денови што е така, кај видите така ќе ги релаксира, а знаеш е многу добро и за популаризација на манифестацијата, и за помош и поддршка во она што ќе дојде народ да види дека што не е тоа попушта направено, знаете. Ако ти се појави дека е поубав, бесплатен маркетинг нема. Тоа нас не чини многу нерви, време, усогласување со термини и така натаму, меѓутоа успеваме да. Добро, според вас, која е целта на сето ова манифестација? Зашто ја правите? Е, па ја би рекол на почеток. Да, на почетокот, да. Корените се, самата идеја е сосема нешто друго, нема штијата кај луѓето, да им помогнеме. Поготово на постарите верници, пензионери, кои што едва и крпат крај со крај, и да не биде многу и за него 50 денари да даја за бандичи, затоа, и ки ти најчесто доаѓа тоа, тој ден и тоа утро, да ќе во црква да ќе си земе, ќе однесе дома, ќе биде благодарен. Тоа са тие пари, што ги мислят да ги даја тоа, ќе си земе нешто друго. Меѓутоа ние, а могу не сме. А другото е, би реков, да направиме да ги собереме Скопје и да се дружат. Тоа крае, трае кратко, али сладко. Три и пол часа е сосема доволно за нас, отиди не важаме, седиме таму цел, седат, си заминуваат. Други доаѓаат, се тегнат. Е, некаде веќе после 11 часот кога доаѓава завршната манифестација, финалето, кога ги дочекуваме стариот. И од тука да сите пресакува да се мотира вината. Са се постават да се даските, да ти е толпика. Да не имаме, не верам да имаме никога, нема да имаме никога. Да, кога да ги отнесе? Да ги однесе на четврти, сабајат. На петти бе ти ги неса. Абе, па пак треба камено че друга... Не мора камено, ще друга ти се. А ако треба уцрпат и ги спазним у подрема, да ги ставим. Ти ги предат, не ти ги кажуваат. Кисе, пашитарине, тоа никој пат не се продавало у наше време, у моје време. Гранчије ќе се собереше секој за дома, ова бадниково гранче и да се закити. И шептари бе почнали да прават бизнес и ради тоа, овие ви сега ќе дојдат тука, тој што е координатор го нарековме и председател, уште ден 20 души на пазарчено скинале вака едно баличе гранчиња и ракија во еден термус и прв пат да даваат без пари. Проваѓаат луѓе, баби, вика колку да платам, не треба пари. Да, ова... Ради револт на тоа го направихме и постепено се израсна и зеда цела тие институција комај 10 години. А што продавале на Буњаковец? Па продаваат шиптарине, не си видел. Да, за бадник продаваат секој пат ова. А, тоа не е, мислам, ни поверашло, знам зашо порано имало да се скине шума, немаше толку народ. И сега не можат сите да одат далеку, градо се прошири. И затоа ние сега, ем да се собереме, пошто Скопјаниве се распрчкава многу далеку, 30 км е пречник Скопје, да се видиме и со таа цел. И ја идам на пазар и ове двајца во другари, се така се моја генерација. А, еве ја секретарката. Шо ве работава, е така и до година века ќе правиме пуш. Ќе собираме оваа шума, ќе направиме ова, ракија, ќе вариме топла, пред и така се организиравме. Секоја година по нешто додаваме, имаме двајца новинари во одборот. И не сме мали деца да се поканиме сите. Се знае тоа, нема тука мрдаја. Мора се спати секој задачата сериозно, крај. Јас ќе сикам да дојам на себе. Добро.
Ćuriški, Đina Simonovski, Sita i Gajda. Stavite se, prvo kažete koja ste u sebi. Ja sam Sevika Borica Lakinska, Mihajlova, penzioner, inače vrabotena preko projektansko Biro Pelagonija, projekt. Ali slučaj. Svega sam baba i penzioner. Pa što da kažem? Zašto? Ova, ovaj badnikarsko združenje izglede spontano, zato što gradot Skopje se razdeliči posle zemljotresot se proširi na prostor 30 km, tako da site pred zemljotresot brojiš oko 100.000 žitelj. Za da se sobereme, da se vidime bilo drugari, rodnini ili prijatelji i počest da ги обновиме обичаите, што ги правевме како деца, порано палевме сите мала огнови, па прескакавме околу огновите, одевме по коледе, се пошто тоа живееме во стамбени блокови, невозможно е, затоа решивме да направиме во на градот да му направиме едно освежување, да се соберат со тие луѓе. И ова е дружение на не е нити политичка организација, тоа е едно доброволно, нити некоја чисто така другарски, другаруваме. Да се обижаме, да другаруваме и да ги прибереме граѓаните на Скопје, да им приредиме еден вид празник на душата, на разговори и така на да се сближиме. Е, сега, за сите тие работи имаме одбор, председател имаме на одборот, координатор, јас сум секретар и членови сме. И секој има свој задолжение. Бараме донатори, затоа што ние сме непрофитна сдружение, ентузијасти, така, стари скопјани. И да оставиме традиција и на нашите, имаме и владовци што последат овие дејности. И пошто немаме некои средства ние, бараме донатори. Донаторите може да ви ги кажат тука координаторот и председателот. Во тоа сето имаме организирана програма, имаме двајца новинари, така да има редослед како се одвива целиот настан. Мислите ли дека ќе придонесе ова за зачувување на традицијата? Да, сигурно. Затоа што секој година се помасован одзивот, така да почнава во нашиот углед да се прават и по помалите градови, вакви дружене дури се јавува на координаторот и на председателот и опрашуваат како успеавте да организират ова работа. А и почнава и помалата да да пала тоа. Стискаме вака. Бадничери, кој се глави? Припремите. Кида, кида, пише, кида. Ни помогнам. Кога ти еш на фурната, он дава цело камилаче напор, ги вреќи, ги си би че вамо тамо, он ги дава. Работа, ајде се че не стоја. Сеја ќе оди у Виена, кај си е. Оти е благодетишко, тој што криви, он е исто член одборот, иначе Скопје не знае што колонија за епа. И немој со него, никој не си сигурен што ќе тоа заеме. Ико Пагов ќе го знае, але он е здравичен оваа година, ќе биде. Немој, гол, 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 гол. Тука кој не бачи на лопту и седи никак дрот? Просто не лопту и седи. Нема болна. Слушай, јас се сикам Младен Делиќ беше, вика, тамо далеко, на крају Загреба, по тамни облазима на кизвам терену. Репутација и го правим. Јо, јо, лудница, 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 лудница. Ова е исто така член на одборот, Николовски, веле? Задужен да ја вари ракијата. Он е шофер, мајстор веле шоферот. Он има на сите структури, инженери, работници. Од време на време, тук у комшите. Да. Ајде веш. Добро. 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 Доб
Добар? И полиција. Ова не е, бацување пред камера, е на работа. Ајде, како помеѓа со колегите? Басиме, малце ке ти кажем. Да, да не стика да баси. Бол дух педер. Абе, слушам, ова е, сварно ми е, ова е, како го викат, ова е, на нужда. Да, слушам, ако ќе бајеш, ако ќе слуша таа музика, таа била. Шпесите, збиги, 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 добро. Ова е, Диме, во напад, Шеф Илијевски, Долче, Шули, Леон. Ево си леш. Марче, мора петти. Нека усведомиме петти и доше. Ајде, седам до тоа. Ајде, се ја вам. Ова те слаше. Тука си. Браво. Ве си не може. Ја ви Оле, зашто треба те бацам? Бацам ми ја. А? Дали ќе ја ја? У чела те бацам? У чела 97. Председиче, више дава. Како е стајте? Реце, руба. Зависи од нас, ке ве молам прво и прво да бидеме малце парламентарни денеска. Мој со молим те, со Кире. Те молам. Шо ги се не да добро бе? Сава кидеме. Се места тоа ништо. Оперативна седница на Бадничанскиот одбор. Шеста седница поред. Простори во фотоцентар присатни Петрушевски Борче, Пановски Александар, Илковски Марко, Мојсо Мојсовски, Лакинска Горица, Анчевски Благва, Димитровски Илија, Саздов Илија Жабар Гоне, Анастасов Славе, Стефановски Иван, Георгиевски Никола, Пановски Киро, Николовски Веле и Аце Пановски Млади Бандичари не е тука во Приштина отиде, денеска уште не е врата. Надворешни соработници, надворешни членови кои тука се сега како надворешен член се уште го води Митко Панговски, Владимир Боцев, господинот од Музеј на Република Македонија, кој е доведен овде исто така да направи, да запише што на што дешава со ова наша работа. Миле Пајтонџијата требаше да дојде, не е тука, и Попаковски исто така не е тука од Кујницата. Предлагам следен дневен ред. Ноќ. Анализа на досегашните активности од припремите за прославата Бадник 2001 година, извештај Александар Пановски Мац. Втора точка, извештај на обврските, извештај на обврските дадени од прошлите состаноци на членовите на одборот за програмата, ќе даде посебно образложение и ќе опиши целото сценарио, ќе каже Марко Мојсо и Благоја Гујерци, кој моментално не е тука. Анчески Благоја бадени и за складирање и монтажа на бината која е веќе готова, која е заложен Георгиевски Никола Колев. Трета точка, делење на заложенија и обврски на сите членови од одборот кои се потребни за време на прославата Бадник 6. јануари 2001 година, како и обврски на симпатизерите на бадничарите кои се званишни со сите членови на одборот, како и кратки консултативни состаноци каде беа присадни членовите на Советот на бадничарите. На сите овие состаноци оценето е дека беа присатни скоро сите членови од одборот со исклучење на некои кои од објективни и субјективни причини не беа присатни. Во текот на изминатите период, на изминатиот или крива, дали е функционална и искрива и украсена, сето тоа ни даваше посилна пина, стабилна, убава, донирана од наши симпатизери, на кои посебно им се заблагодаривме и имаме одредени наши симпатизери и членови кои ќе бидат надлежни на одредениот ден да ја постават пред платото на Соборниот храм Свети Климент Охридски, а потоа да симпатизери од Радиотелевизија Скопје со убави слова ќе го испишат и во горниот дел од платото ќе напишат Бадник 2001 година, а на долното платно предината ќе пишува пореда. Прошлата година композиторот Димитар Масевски компонираше и наша Бадникова песна, т.е. химна. Како што е познато, текстот го напише Драги Михайловски во изведба на Силни бенд, кој е од нашиот православен празник Бадник. Меѓутоа, оценивме дека е потребно да имаме исклучиво наш симбол, симбол на бадникарите, па затоа решивме да направиме наше знаме, знаме на бадникарите, препознатливо по тоа што на бела основа ќе биде насликано бадниковото гранче, кое ќе не символизира нас бадникарите и ќе остане во трајно сеќавање на помалите генерации поколенија кои ќе се сеќаваат на првите членови на одборот на бадникот, првите пионери бадникари кои го афирмира овој настан и направија традиција на која денеска им се восхитуваат граѓаните на градот. Една културна манифестација во која земаат учество повеќе и се заблагодарува на бадникарите што му доволиле ова навистина убава задача и чест. Завишарот е исто така одреден
и ќе биде господинот Ивко Панговски, наш сограѓанин, познат новинар, коментатор и легенда на спортското новинарство во нашиот град во Република Македонија. Пајтонот се спремен да го донесе стариот бандикар и да го превземе новиот, следен со конјите на конјичкиот клуб од Скопје. Бандиковите гранчиња по традиција се берат секоја година после Свети Никола на падините на Скопските планини, исто така и оваа година, денот 24 децембар, беше ден на бербата, одделени на присатните пред црковниот храм Свети Климент Охридски. Обичајно се да биде повеличанствено, за да можеме овечим подобро да се следи. Овие додатни жели и догледи ќе ги поставиме наклено пред благањето на пајтонот по старите бандикари за таа цел, каде посебно извештај од тој состанок. За прв пат оваа година ќе одредиме шефови на протокол за претекоа измена или дополнување во колку е потребно. Членовите на одборот ќе добијат копија од програмата за да бидат информирани како ќе течат работите, за да можете да интервенираат во колку да е славна ова наша света работа која ние самите си ја започнате. Благодарам. Крај. Сега да преминеме на втората точка од дневниот ред, а тоа Татко си со нас, а толку многу направи за нас. Среќен роден ден, кумчињата од Бадник. Тоа е до него. Друго, ова да ви информирам дека во среда, на 3.1.2001 година, ќе бидат денесени две камиончиња Бадник кај Жабарот. Пазите договор, што се зборуваше, колку се се сеќава и свежи му се тие. Сеќавање, че си ништо и не забори. 42 минути. Доаѓа пајтонот со стариот бандикар Марија Миновски, треба да биде поставен на партизанска. Го дочекуваат што извршиме за како што треба. Бевме ние сведоци, тоа беше малку полабаво на присуството на Драган Антоновски Ајден во приберењето на бандикот. Од тој цел материјал искочи една убава репортажа на Ајден. За која се борува еден денес? Да, кратен е многу материјал, ние ќе го добиеме целиот материјал и тоа ќе влезе у нашите програми, беше со нас. Така да и Ајден ќе биде тоа утро, што ни е обрска плюс. Ајден ќе го снима целото тоа. Ја мислам дека... Ке ги дајме ти издолженија, ова... сега кога тачка ќе ги дајме. Значи, проблемот за обезбедување не е, ќе одредиме дали ќе дојат 30 или 40 души. Вика, ние велик ден го правиме, толку народ има, обезбедиме, ќе обезбедиме и сега. Е, со најголемо задоволство, посебно желба, елан и така натака, изразено од нивна страна, вика, нема проблем да има. Е, тоа е околу обезбедувањето, мислам дека е една многу битна работа и да водиме сметка да не испуштиме нешто овој да ни се деши. Да... Која време ми е, ќе сумеш емоци, која време ми е обезбедување го. Да. Дали беше ланска или поланска година, добро памтиш, што се случи од обезбедување од тие двојца дечки? Дали разговаравме на таа тема? Разговаравме, тоа ми го зема зборот, бидејќи од СЕФТЕ не обезбедуваше од МБИ. Тие више немаат приступ тамо, овие доаѓаат. Вика, моите деца само сокови пијат. Ќе видите, вика, дали ќе стаат чашка ракија. Ебе, откај Бог да. Откај Бог да. Ебе, кире бе, чува е Бог да. Така да, укажано е на овој... Дечко малце, пати овамо таму, дојдотме до 138 динара. И доваѓаше тоа да дадеме пари премо на 50.000 и 200, ајде 300 динари, вика, нека влеза тука, деме уште 300 динари, повлековме назад, значи 48.000 динари. И поделиме. И поделиме. Значи 2750 динара, поевтина е земавме премо на договореното АЦО што ни даде. Вечер ви имам прилика да се обратам пред 13 апостоли и една апостолка бадничарска. Е, драго ми е да ве гледам стално ваков број, за ова важи за оние што не беа редовни на состануците. Драго ми е вака да ве гледам. Ева да го разработите со мајсторот за ракија.
луѓето дадоа, не знам се колку вреди тука да го поставам тоа, меѓутоа да знаете. Во тој смисол ни рекоа да, да, дека да, водата, поради да, скопската вода, дека не е окей. Да. Затоа они побарава таа тега. Таква е ситуацијата, секаде е криза со тоа, и така. Има задолженини, исправа и се молат, кој ќе заврши манифестацијата да се соберат. Ако се мокри, да ги земам јас, да ги ставам у кола, и наредниот ден да ги однесам таму. Па се, сите го знаете. Не се јави, толку сакам да... А не ви се јави, не се јави. Затоа мене чудо ми е, ако иначе нема проблем. Горице, пермичиња новогодишни. Е, па на сите треба да им даваме. На стариците не можеш, колку луѓе се негова. Чаршев кај што седиме на таа маса, кај што ги ставаме гранчињата и ракета, може тоа да го ставиме. Чаршево да им остане. Ете тоа. Тоа направете го. 93-та. 93-та почнаме. Еве во позадина имаш Самуиловата војска, ослепување на Самуилова војска. Ваква слика нема. А ова е ослепување на Самуилова војска. Може. Јас сум Борчо Петрушевски, роден скопљанец, од Водно. Еден од основачите на Одборот за традиционална прослава на Бадник, заедно со моите пријатели, браќата Ацо и Кире Пановски. Пред 9 години ја започнавме оваа иницијатива, акција за организирање на една оваква прослава. Сакавме со ова прославување на Бадник, на нашите сограѓани, на обичните граѓани кои одева на пазарче Бунјаковец да купуваат гранчиња, а некои немава пари, некои бабички и така. И мојот пријател Ацо предложи дај да направиме една акција, да идеме на Водно, да собереме гранки, гранчиња Бадник и да ги делиме бесплатно. И тоа и го направивме. Првата година отидовме тука над хотелот Панорама горе, набравме 3-4 вреќи овие гранчињата од дабовите гранчиња. Се вративме, поделивме уст, делењето на гранчињата, сваривме и вруќа ракија, ја сварив 3-4 литра дома, Ацо свари исто така, брат му свари. Кога тоа почна таа, да речам, делењето на пазарчето, сите се вака минувачите, луѓето се чудева како се без пари и ракија се дава, и гранчињата, и така натака. Па ни се приклучи после тоа и нашиот сегашен член, активен Жабарот, познат угостител од Скопје, и он донесе решо плинско, донесе ракија, донесе овај лонец, варевме, продававме, и така, да, тоа е беше целата. Смислате ли дека ќе се продолжи традицијата или што? Јас, или ќе да го зацврстите празнувањето на да, Бадник и така натаму? Со нашето 9-годишно искуство, од година во година нашава прослава станува све по голема и посвечена, со нови содржини. Од првата година само гранчињата и ракијата, сега веќе имаме во нашиот одбор вклучено и естрадни уметници. Имаме писатели кои ни даваат идеи како да се ова прослава организира уште поголо. Од досегашниве години, од сите овака, да речам, позитивни критики што ги добиваме од нашиве сограѓани, сите не поддржаваат, не бодрат дека е ова идеја добра, дека на нашиве сограѓани, нашиот град, да му дадеме еден нов овај импулс, еден нов дух на дружење, на веселба после новогодишните празници, после Божик, сите се, мислам, пред Божик се собираме на пред платото на Соборниот храм, си честитаме нова година, си пожелуваме се најубаво и така, и чекаме следната година. Кога ќе заврши овој Бадни годинава, одма имаме припреми за догодина. Така да верувам,
дека оваа традиција ќе биде вечна. Имаме уклучено млади сили. Ева, ние првите основачи сме, јас сум најстариот, да речам, во одборот. Формиравме младински актив, кои исто несебично ни помагаат, ги учиме како да оваа традиција после онија наследат и ја спроведат за ово. Нека сме живи да работиме. Градов наш си го сакаме сите и со голем ентузијазам ја работиме оваа работа што сме се ангажирали. Имаме пријатели, имаме помагачи кои ни финансираат, од угостители, од стопански организации, од приватни бизнисмени и така натака, така да нема проблем. А толку, ја Желчето, инаку родом од Велес. Понесен уште од младите денови моето рано детство, кој што во Велес со традиција тоа се собиравме ние децата Бадник и утринското коледе, кој што палевме големи огниња. И одека на некој начин со моите пријатели, со Ацо, Маца, Борче, брат му и Марко и сите други кои што ден денеска другаруваме, таа 93-та година случајно така се сретнавме на пазарчето во Бањаковац и они потегнаа за тој ден, ајде нешто да се подели. Тој ден така помина символично, наредните денови така се дружејќи се, едноставно рековме, ајде да некако го прошириме тоа наше дружење, секоја година да почнеме да го прославуваме така тој празник, тој наш народен празник, верски празник. И така, од година на година, се повише, повише, наше одружење се прошируваше со многу повише собирање на луѓе и нашиот ангажман све поголем и поголем стана. Така дојдовме и до оваа година да го пречекаме Бадник 2001 со многу повише задолженија и се надевам дека се во најдобар ред ќе помине. Од моја страна, ја ко пекар, фурнажија, така речено нашински, си дадов едно ветување да секоја година од моја страна лично јас таа нафора шо викаме да ја доделувам. Секоја година така спремам земички, кифлички, некои кои што доброволно ги поделувам. Зависно од годината се повише и повише. И сето тоа од душата го давам. Не материјално кај нас не постои. За народот, пред се за здравје на мојата фамилија и на целокупниот македонски народ. Се надевам дека ќе продолжи таа традиција, како од моја страна, така се надевам дека и моите деца ќе продолжат понатаму, за да го празнуваат овој празник и да продолжат едноставно оваа традиција. А спомнате дека сте од Велес. А сте се обиделе ли да кажам да предложите тука на одборот некои обичаи или некои песни таму што сте ги пееле тука да почнат да се пеат или некои обичаи што се од Велес тука да ги пренесете и така? До сега не е паднала таква идеја, макар да ние кој младин доста песни пеевме во тоа време. Беше доста... Околу огнот, што се. Околу огнот. Едноставно и се надпреварувавме малата, кој да. Поголем огин така ќе направи. Едноставно, кој и денеска што се припремаме ние, одека и ние тоги сме се припремале со, може да се каже, со месец порано да собереме тоа валовец, ние го викавме, тој таа трава сува што гори повише, пламен повише да дава, па дрва, па гуми и сето тоа така сме го поминували. Добро, тука зашто не, ете,
не палите огнови, нали тоа е веќе? Сето оваа наша работа се уште така се сведе само на, на платото на, на црква. Така да можда понатаму ќе размислуваме и за такво нешто да се направи. Јас сум Александр Пановски јуниор, инаку роден во Рейнфелден, Сера Германија, растен во Скопје и сум координатор на младите сили на одборот за традиционалната прослава на Бадник. Во презателството сум веќе неколку години. Благодарение на мојот татко кој што е координатор во овој да кажам во одборот за традиционална дочек, традиционален дочек на Бадник, со тоа што неколку години веќе се наоѓам во таа целата церемонија што се случува на платото пред соборниот храм и во најчесто овој во однос на делењето на ракијата Бадникот и така натаму. Поред сите овие членови што се наоѓаат овдека на одборот, кои се, да кажем, постари од нас, имаме и млади сили, кои што официјално ланска година се формиравме како младински актив, односно продолжена рака на сениорскиот одбор. Идејата е да овој ден, кој што е многу значен во христијанството, да го прославиме на начин како што доликува, на начин како што традиционално тоа се правило во поодминатите години порано, и да привлечеме, наша обврска е и наша идеја и желба е да приврземе повеќе млади луѓе да присуствуваат на целата таа церемонија пред соборниот храм. Во моментов нашиот младински актив број негде како околу 15 членови. Драго ни е што сме сите таму, сите сме задоволни од целата оваа церемонија. Прва работа е пријателството и другарството кое што се случува во, да кажем, периодот ноември-декември пред целата оваа церемонија. Битно е дружбата, битно е старите адети и обичаи да бидат обновени, возобновени, да кажам. Сакаме да ето учествуваме на некој начин во сето тоа, да научиме и да можеме да еден ден ние ги прифатиме сите нивни обврски да ги тераме понатака. Добро, зашто ви е битно да се обнуваат адетите? Па знаете што, овој традицијата ми се чини, пошто како што знаете, ние сме невладина организација, не религиозна организација, ние сме група на граѓани кои што сакаат овој она што е, да кажам, традиционално православие, градско православие, да така го наречам, да стане традиција. Тоа можеме да го научиме само од постарите, овој тоа е факт. И има млади сеуште, има млади луѓе во градов кои што сакаат тоа да го продолжат. Го продолжат заради тоа што тоа не е некаква морална обврска, ради која што сите ние се гордееме на некој начин. Прв Бадник, вклучен сум еве 10 години, од кога постои Бадник. Е така, ентузијасти скопјани, решивме да го правиме, може го правиме сега. Чисто од ентузијастки побуди, почнавме една година пред 10 години на пазарчето и до ден денеска сме пред црквата Климент Охридски. Дали се гордеете што сте во... Се гордеам и мислам додека се уште, додека можам, додека ми даваат сили тоа да го правам, затоа што го правам чисто од душа за скопјани и за нашите сограѓани. Не само за скопјани, него на за сите од Македонија. Нека повелат на 6-ти пред платото, пред црквата да им подалиме топла ракија, чај, напора и Бадниково гранче, осветено од нашите попови, од нашите луѓе. Јас сум Благој Анчевски. Па сега овај, сум од, така да кажем, од првите кои почнавме да ова манифестација одржаваме. А мотивот за одржавањето е чисто едно скопско другарување, да се подсетиме на нашите родители кои истото го правиле, ме го правиле како коледе леде, а ние го правиме како Бадник. Добро некој? Ајде се. Јас сум Иве Стефков од Скопје. Мотивот за учество во оваа манифестација Бадник е дружењето.
се дружиме овде, се дружиме пред црква, се дружиме секаде. И тоа е главниот мотив за моето присуство на овој бадник. Јас сум Мојсовски, новинар на Македонското радио. Со овие прекрасни луѓе се дружам од првиот ден. Имам желба и таа желба се повеќе и повеќе ја чувствувам како обврска заедно со Марко, да им помогнам за таа благородна, убава нивна желба која веќе станува манифестација во градот, да постане стварност, да добие гласност меѓу луѓето, да сватат луѓето дека нешто се случува во празниците, во екот на новогодишните празници, пред Божиќ, пред Бадник, тоа да биде едно дружење. Ние се трудиме и се повеќе и повеќе успеваме тие три саата да добијат дух низ песна пред се, низ хумор, низ представување на сето она што е врзано со градот, преку поезија, преку автори, преку архитекти. Веќе имаме цела плејада наши, како да ги кажам, тоа се учесници на таа приредба, кои сакаат да покажат пред луѓето, веќе од година на година се повеќе и повеќе народ се собира, да покажат што направиле во изминатата година, со што го збогатиле, ја збогатиле историјата на градот. Значи, оваа манифестација сваќаме како едно дружење кое што треба да прерасне во и после нас, нашите деца, нашите поколенија. Ние во шега кажуваме дека пред 100 години, пред 200, може би така почнала и таа Октоберфест и други тие манифестации, почнале од некои такви луѓе кои што, ето, почнале нешто да создаваат и доживеало тоа. Еве, ние 9-та година го правиме тоа, да сме живи и здрави, може би доживееме 19-ти, 20-ти пат, меѓутоа, луѓето, младите што работат со нас, ќе го продолжат тоа и понато. Добар, така ме знаат народот во градот. А што ме натера да... Ме натера иритацијата на мојове другари, уште првата 93-та година, со ќерка ми од кај црква продови до Пазар, баш да видам што се случува. И кога видов дека дела тракија праена дома со термоси и со другото, пошто тоа ми е дел од работа, сум угостител и натерав да појдеме до мене до кафана, да направиме ракија онака како што треба, да личи во шерпа, со права чаша и така. И се случи на Пазар да купиме од продавниците се што имаше топа ракија така. Фактички, од тоа остана и понатрека самото дружење тоа, ако некој се бара себе си да се најде, баш со ова дружење може тоа да го постигне. Се најде себе си и да се исполни. Снајдате ли вие себе си? Апсолутно. Апсолутно. Не само себе си, малце и човек, и околината околу себе и тие, мислам дека се задоволни, полека се наведе. Заграда Жанте. Кажете сега. Па, мотивот за ова што почнавме со Бадничар, со Бадников, така спонтано дојде. Ние сме стари Скопјани, иначе роден сум тука во Скопје, Скопенец, стар Скопенец. И така се заангажировме, беше на Ацо Мацот, му беше негова инициатива и така прифативме, вика можеш ли да се ангажираме нешто, и така прифативме таа идеја. Еве, веќе ова е 9-та година кај го правиме. И така се грижам јас, поготово за финансовиот дел као благајник во одборот за прослава на Бадникот. И така ми е продолжевме сега и водам рачун што треба се набави, да се онлади пари кои како ќе, кој може како да даде. Има некои што дават и онака без, мислам, без пари, али она некои работи мора да се земат, да се купат неизбежно и така ни дават, некои не помагаат. И тоа захвално им даваме захвалници до сега и така. Тоа е дел. Викам Киро Пановски, познат како Киро Типот во
Скопје, роден Скопјанец. Јас сум почетникот, првиот почетник, но бадник. Одбори, другарување со овие бадничари. По еден краток разговор измеѓу мојот брат Александар Пановски Марц и Борче Петрушевски скијачот, се договоривме да одиме на водно, да набереме малце бадничина, за да ги делиме на народот. Мотивот беше еден. Гледајќи дека бадниковите дрвца, некои на пазар ги продаваат, пошто има многу, да кажам, пензионери, кои се желни да одвојат по некоја паричка за да купат бадник, мотивот беше само тој. Така да, првата година беше јака зима, многу голем снег, па можам да кажам на местата каде што одев, јас лично да го берам првиот бадник, имаше некаде до метро снег. Со првите бадникови гранчина отидовме на пазарот Бунјаковац, земавме малце топла ракија во термози. Во тоа време дојде Жабарот, ни се придружи он и така е почнат нова манифестација. Од тогаш наваму секоја година, ние ова го организираме, веќе станавме голема организација, Друштво Бадник. Мислам дека православијето доби една традиција во нашиот град, ние би сакале тоа да биде пошироко низ целата наша држава. Ја знам оти некаде се прават исто вакви работи, меѓутоа ние сме голема организација која што ова го правиме на ниво на градот, а не на ниво на едно мало, да кажам. Тоа е што можам да кажам за овој бавник и натаму ќе продолжам да работам, додека ме, мислам, ме држи здравијето и тоа е све што можам да кажам за овој бавник. Јас сум Георгиевски Никола, инако имав чест 95-та заедно со мојот зет Дуле да бидеме бадничари и да ги пречекаме гостите во нашиот ресторан Хермо. Инако ова мотивот кој ме потекна на ова дружење со овие на мои другари е тој што една убава традиција се продолжува. Јас и као дете, јас сум еден во Скопје и беше како мал Женечка колонија и другите мала скопски ги крстаревме како коледари. Така да мислам таа традиција и на нашите деца треба се продолжи. Тоа е убаво дружење. Исто ги поканувам сите. Абе, каза греб, не е греб. Имали некој? Да си ми дадам, добро. Ајде, уште еден. Да,
А мира, може да ми се ви? Но още? Може да ми се ви? Чекай, Масек, чекай, Масек. Лавут, со чеки, што не може. Ма кратко е. Проводи се кратко. Тука сега се додава 2001, затоа е тоа малку полево. Тикире, не го врте сапте на прво море. Ами едната се направо не било, бържемо поти и други. Сите се подружите на маса. Дай я маса. Дай скалички дяци Чивиче да ги вратиме веднага. Ей, тамо ли е? Отворени тамо. Дай да турим и ти пише. Бази, штетна само. Ай. Не, не. Како е? Не патица. Мамо си дека не патица. Хајде, хајде, хајде. Мој со не се гледа, чичко, мој со не се гледа позади. Е така, добро. Мој со. Добро. Амичко, мој со. Уштедна, само и готово. Патица. Добро. Готово. Ай. Браво. Браво. Дечко ти избег, а? Ти не го взема ли госте? Ще го взем? Е, сака ой мой се, ама. Ајде ме, ќе свирнеме. Доси джимчето и ради. Сега да стане по две си джимци, за да може... Стаги! И слова добре, халко! Слушай ме, помогу рамата. Ало? Ха? Кога? Ова, мака да нече, не се ма за нека кратко. Ти я знаат. Не, не можеш со рака. Не, не се рака. Ајде.
Тоа се без наклона работа. Браво, Велине.
Јас сум Трифон Косовски, роден скопјенец, школувам во Скопје, завршил студии во Скопје. Ми е особена чест што сум кум во 2001 година на бадничарите во Скопје. Тоа е една традиција која што веќе десетина години постои. И би сакал лично со своето учество и со своето присуство да збогатам таа традиција и да ја овековечиме на период кој што ќе не надживе нас и нашите семејства и нашите поколенија. Односно да биде нешто што треба да биде вечно. Традициите се прават со многу работа, со многу труд, али тоа е на тоа, тоа е тоа што па ни го збогатува животот, што ни прави посречни, повесели и што ни го осмислува секојдневието. Та година кум на градот Скопје, бадничар. Мотивите, па мотивите се самото тоа што бев поканет од одборот на бадничари, за мене представуваше голема чест како еден стар скопјанец, како еден човек кој, да речам, повеќе генерации потекнува и од мајки и од татко од Скопје. Голема чест и, да кажам, целата таа година така малку по-еуфорично, по-успешно ја поминав. Нормално, нон-стоп, со чупот кој традиционално се префрла од еден на друг бадничар во мојата работна просторија во канцеларија. Остани, не так, не од нас. Thank you.
Šedem tu kad imam malo. E, da imam šedem rasao tu kad... Piš, zato ga nam se zapravo. Žena je njima, cilje mi šiptari se ovdje, kad posle piše, vidiš, ovo je, piše i tamo kod nas na pijet da ne, na tome, kod muslimani kupujemo sveće, od postavnu crkvu, da, a cilje ne prodava sveće na tome. E, to je rebo, zato. A da li znači piše, vika, da, zato ga se napravimo. I to pravimo ovdje. Zato. Treba da kupujemo istitačno kod je odredeno mjesto ili u crku sveća, a ne od muslimane na primjer na putište jednom drugom. Zato nije počinavno da pravime pred 9 godina i vaka, da, da ne kupujemo. Pa to pravime muale. Dobro da snime ne gledam? Prvi nula, prvi nula. Prvi nula.
си поклонена от Сином и Светио Бог, сега секогаш и вечни векови. Драги браќа и сестри, драги организатори што несебично се обидува, а Господ благослови по девети пат да бидеме на ово место, заеднички да ги употови од милениум. И ние, во Соборниот храм, Библиотечна црква, да ни живе Македонската држава Република Македонија, да ни живеат луѓето, сите што се со добра воља. Слава висините на Бога, на земјата мир, а меѓу луѓето добра воља. Честит и благословен Патник за многу години. Амин. За многу години. За многу години, а сега како што е ред, запееме и коледарската песна. Ристе, Колете леде, паднало веде, утепало деде, да е коледе, утре Божи, ке колеме теле, теле вита леле, не колите мене, ке ви купам селе, да ме сите пита, да јадете сите, коле! За многу години! За многу години! Па до године да ни дојдете! Добро здравје! Добро здравје! Добро здравје! Добро здравје! Што бејаде здравје! Ајде, коле, и враќате ова одма натрек! Ајде! Ајде, пробајте овако да има изгубили! Ајде, ајде на здравје! Да патиме, одимо тоа! Чекате ви! Ајде, сега да почнем. Сега ќе чашам. Да, пите ме ќе разам. Ајде, враќа. Ајде, и па ќе се заработа. Дош. Не може да почне. Пајде, само за да ви се добро. Ајде, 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 ај
го честитаме и Бадник, и Божич. Тоа се нашите сограѓани кои ще живеат во домот за стари лица 13 ноември во Кучани. Делегација на одборот го состав Горица Лакинска, Иве Стефковски, Иве Жантев, Скопјани, дека во делегацијата се придружува и нашиот сограѓани Стојан Белчев. Дека се со нас и ги посакаме добро здравје, а верувам... Бардево интересно е. Удръпце, удръпце. Специалниот завод во Димакапија. Тоа е еколибар од Република Франција, Црвениот крст на Сојузна Република Германија, Англиската хуманитарна организација Филдрес, војници на Соединетите Американски држави и поминаме во Благодарници. Ај ќе ти даде чеки. За сите има, за сите. Ај, земи вам едно кипо. Дечки, дај. Да. Две начинци. Едно може под Никола Дрво Марио, то не е. Ракија. Чајме супер. Дека, да, Ракија. Ей, има ли цај? Има. Левена, повели. Благодарим още еднаш. За Йонче не треба много да се зборува. Спремна е музиката. Един. За Йонче не треба много да се зборува. Од првиот ден беше со нас, сега веќе не е меѓу нас, али затоа ќе кажам, нека му е лесна земја и за све фала. Песната и орото беа неговиот живот, палтото во височините, песната во душата, ритамот на музиката во нозите, на песнопоецот и играорецот Јонче Христовски, беа и се дел од Бадниковата атмосфера, да се подсетиме на неа и да го заиграме неговото Бадниково оро во оваа музика. Наша водилка во се она што го правиме, што знаат и умеат. Делото е стоило во наредните минути и ќе го чуеме во интерпретација. И, еве, ќе бидеме твоја публика да чуеме делото, слово за Скопје. Девето Македонија е срце на цел раскрилен нас. И девето.
Девети пат доваѓате и никогаш не сте не заборавиле. Од името на персоналот, на домот во Злокуќани и од... Напудрена со утринска прашина и намирисана со ливанто. Чудна беше која за колу 8. Те сакав како што Ван Гог ги сакал сончогледите, зашто под секоја трепка крие. Но кога се оди набавча, ништо не е тешко, јали сел, јали бел. Граѓанин Раде за среќа да раде. Само полека, ве чуеме Кирчо од Лазаров. Па не се буте порачка. Поедно земете, ве молам. За здравие, поедно само. За здравие, само поедно. Чекайте, бакар. Полека, ве, ама ќе ме... Некој има сречник да пронајде и паричка. Тој човек кој пронајде паричката, нека дојде овде. Иде спортови, разни манифестации, меѓутоа, на вистина, ова за мене представа најголема Ратнава Батникова порака, која е двоевиден аманет и содржи нашите искрени, меѓутоа скромни желби во новата година да живееме подобро, побогато и посречно. Здравието да не служи, а љубовта кон Скопје, да не ја мериме со празнување. Ја ве сега неизбежниот Жабар, да се почести со... Ова плаќа потреба што не могу, ке што се прачаш. Додека... Да се припомнеме на тие што не се меѓу нас, кога градија свој придрез во Скопје, да живееме и нашите поколенија да се радуваат дека оставаме трага и традиција која за секојаш и вечно ќе живее, да живее. Бројот на Скопјани овде се зголемува, ни при... дава се од себе. Добре дојдовте. После 30 годишна пауза, повторно тропеа.
да те преболам, макар и да изгоря. Кажи ми, кажи, може ли? 6. januari 2001 година. Новогодишни празници, среќен Бажник, здравје, среќа, успех, се најдобро во оваа 2001. Само здравје да имаме преди се. Инаку може човек да го именува ова што се случува во Скопје, ова што се случува околу Соборниот храм. Овогодишен новиот бадникар, господинот Трифун Костовски, ја донесе бадниковата погача. Ве молиме да ја благо... Боже, по Твојата голема милост, и се молиме, чуј не ни помилуј. За блаженјешиот архиепископ наш, Отрицки Македонски Стефан, за високо преосвештениот митрополит наш Гораз, за чесно тресуваме ова бескрвна жртва, прими ја во Твојата небесен и мисловен жртвеник, во името на Отца и Сина и Светиот Дух. Амин. Амин. И се струваме на мигот на благослов на богачата и помалку 20 бадника. Ти си же добре страдал, че спомаше и не в часе и слава тебе. Yeah.
сега бидејќи вечер треба да се крши не да прекушува само цела погаша. Према друг. Или по половина, како половина. Marijan, svrti se malo sada. Premudro. Христос, нашиот вистински Бог, кој заради нашето спасение се роди во пештера и беше положен во јасли по молитвите на својата пречиста и предувањето на нашата вера и на нашите долги вековни обичаи и традиции. Нека е честито. Ваше блаженство, како што е ред, да го испратиме новиот кум, меѓутоа треба да му го предадеме и предниот пекар. Повелете, што ред ми готово. И повторно молба да направиме простор да може да го испратиме новиот бадникар Трифун Костовски до Пајтанот. Ајде музиката. Потребно е прифатено од граѓаните на Скопје. Западник, да остане вечна. Да сите дадеме по еден мал придонес да ова го вековечиме и да биде една традиција која ќе се памети со векови. Благодарам. Благодарам. Thank you.
Bosko. Thank you.
уж мало. Мори се погоди времето. Лани, тука, град, град, кърше ме, непроблемно, куба, кърше ме и... Не, ти го претера. Кой остане, Лани? Кой остане? Не, ти зашна тея. Зашна тръба. И вие се чисти тука, ще се дъмдеше вето како. Окрай оглед, това капата е запали. Кой е по-наше? Тук верно како. Не бе пе так. Да кажеш? Шо да кажеш, бе, нема ништо више да сокове, кажа, ка сокове во арта спадна. Боле много. Па да викам ја да се има споише. О, фото! Не, боли! Каракатуриста! Боже, каракатуриста! Каракатуриста! Светло.